Ете така. Хайде да видим какви домакинки ти бидете. А, вие добри сте тука, добри. Еден работи, двајца гледаат, нели? И седат и прават муабет. Ние сме бадига. Аха. Така не иде таа работа. Само вака како обезбедување. Како обезбедување, а? Тоа е најлесна работа, а? Сега ќе правиш како ти кажам. Ја држам рагата. Океј? Се вака, оп. Полека. Немојте ме многу опасни. Сите се опасни. Тоа се ножи ми со шо сечат. Полека. Океј? Не, помам, подесам. Пробај, сам снима. Јас? Да пазиш на прстите. Пази на прстите. Океј? Сега, ориш на една прстите. Где? Браво! А, така се работи со телефон во уфце, да, да. Еве ги и келнерите. Мој мана? Ајде, нај. Бидес. Нај. Сите сме тука, сите работно. И Исак е тука, и Никола. Еве го и Мајнот позади. Најубав сот ќе биде овој, со разговор. Ај, господин Исак. Каде треба да ги носам? На перење. Договорено. Ова иде на перење, кај е джубоксот? Чао.